Добро вечер во вестите на 24 за Мирко Узелац. Тој е председател на Националната асоцијација на пронаоѓачи на Македонија, каде што член е и Драги Рашковски, поранешен секретар во владата, сега има друга функција, исто така е секретар, но за одредена друга област. И сега прашањето околу кое се крена практично бура во јавноста е неговата иновација, софтвер, за кој се платени 81.000 евра од страна на државата, но бурата во јавноста се крена заради тоа што тоа го сторил кога бил државен секретар, пардон, владин секретар, но од друга страна, МВР не побарало воопшто таков софтвер. Не ни знаело дека постои таква набавка. Сега вие се разбира за политичките случувања и контроверзи не можете да говорите, но можете да кажете зошто тој софтвер е толку важен, од државна важност, да биде набавен. Ма вака, прво ги кажам дека не се работи само за софтвер тука, тука се работи за еден систем на уреди. Значи, тоа е наслов на патентот. Значи, да. систем на уреди. Тоа е всушност дел од актуелниот систем Safe City, кој е покомплексен од овој тип на софтвер, така објаснува Рашковски. Да. Значи, се работи за еден изузетно суптилен проект. Проект кој што, ја не знам, сега се дигна, могу да кажам така, условно речено прашина околу сето тоа, не гледам некоја посебна причина за тоа, повеќе... Ја објаснив причината. Да, да, добро, да, јасно ми е да сите медиуми прашуваат, да, па, меѓутоа, во секоја некоја работа постои друга страна. Таа друга страна е да кажеме, да, прво, што е тој проект, што значи тој проект за државата, вела дека го продал, па не знам, ова направил, па не знам, ова да кажам. Драги Рашковски истиот тој проект како автор на проектот и како носител на патентните права има право да го продаде било каде во свет. Но зошто тоа не го сторил на некоја странска фирма? Сега ќе ви кажам. Да, зошто тоа на Македонија го продава на МВР, кој не знае всушност дека постои таков софтвер, а во исто време тој е владин службеник. Тоа е контроверзата. Да, да, јасно ми е све. Можна е, значи, да биде продаден во странска компанија, не, сеќавам се, патент. Да, значи, да. Може да, он можел да направи, например, да го продаде на странска компанија, затоа што постоја само две места кај што може да го продаде. Или Министерство за внатрешни работи, дали се работи за наша држава, или за нечија друга, значи, директно да го продаде, или да го продаде, како што би било сега, што е кај нас популярно, да го продаде на друга компанија, па таа компанија да го продаде на МВР тоа. Значи, тоа би било двојно поскупо, а оно што ние велиме дека треба да се поздрави ваков проект, бидејќи прво тоа е домашен проект, наш проект. Ние сме по некој дефолт научени со децении уназад да исклучиво да купуваме опрема од надвор, а да не ја користиме нашата која е двојно поевтина. Се мери со овој софтвер, односно дел кој подоцна влегува во Safe City, во системот, се мери просечната брзина на автомобилите. И се помага, всушност, МВР би го користело за казнување на прекршоци, сообраќајни прекршоци. Но тие не ја мерат просечната брзина, туку зголемената брзина. Вака ќе ви објаснам како функционира. Значи, бидејќи се работи не за софтвер, се работи за систем. Да. Значи, систем на уреди. Еден таков систем на уреди содржи повеќе проекти внатре, повеќе можности. Значи, не само ова што е наведено во оно што го навел Драги Рашковски, туку оно што има тука многу сегменти други кои што може да се вградат во тој систем. Софтверот е само дел што го поврзува тоа. Во светот постојат, да кажам, уреди кои што мерат просечна брзина, негде од наплатна рампа до наплатна рампа, и сега негде некој ќе тргне, ќе вози, например, 200 на саат, па ќе отиде негде на бензинска пумпа, ќе седне, ќе пие кафе или ќе се загледа некој конобрак, или може да седи, а возил 200 на саат до таму, и кој ќе дојде на рампа, тоа му е просечна брзина, му е толку. А тоа се статични уреди. Ова е нешто по-суптилно многу, бидејќи е многу мало,
полицијата може да го носи, да кажем, со себе у кола, да го постави, три дена ќе биде тука, после три дена може да се го премести на друго место. Затоа што возачите, сите сме, да кажем, возачи, обично кога се возија, бледнираат еден на друг, демек има контрола тамо, пази, или знаеме на излез на град каде обично чека патрола. Овде не знаеш кај ќе те снајде овај. Да, но нема камери на нашите автопатишта, дел... не функционираат. Така. Онака како што тоа светот познава функционирање. И зошто не би се ставиле камери, зошто е потребно? Тие камери се статични камери. Вие, ова има голема предност што може да ставите било каде, ние велиме светот. И да го, да го преместувате подоцна. Може, тоа е многу лесно е, да. Тоа е лесен уред. Значи полицајците на 3-4 дена колку сакаат, тоа сака, би го правеле. Кога сакаат, потреба, ќе го постават. Меѓутоа, кога спомнавме светот, што значи тоа свет? Еве сега, ние имаме регионални патишта што поминуваат ни среде населба, деца има тука, возат како, знаете во основа, каква е наша култура возачка, така да не збориме се у светот. И не се казнуваат? Не се казнуваат, да и се газат. Луѓе, и мислам, меѓутоа, со ваков еден уред, кој што се преместува било каде, на било која локација, он мери, да кажам, може да мери просечна брзина, меѓутоа може да мери и брзина во моментот. Значи има камера, го снима, ја снима регистрската табличка. Возачите во тој случај нема да бидат сигурни дека знаеме таму кај има патрола или кај што нема на ваков начин. Значи ова е потребно за кај нас. Да, а зошто не би биле поставени камери? Тука не ве разбрав. Затоа што камерите се уредот сам има камера своја. Значи има свои камери, има и кружна и ваква и така, меѓутоа може да се поврзе компјутерски со камера поставена некаде. Па да, тоа велам, да се стават само камери. Таа камера е статична и сега возачот знае, таму има камера. А секаде ќе има камери? Не, не, добро во ред, меѓутоа, да, ние имаме у држава колку само црни точки имаме. Значи, оно што има знак, црна точка, тоа мислам дека само кај нас го има, да нема на друго место никаде. Е сега, колку животи само може да се спасат со тоа? Пред тие црни точки, во населени места, во урбани средини, нели на партизанска навечер, ке појдете или било која друга улица од тие поголемите по широки улици, навечер е тркалиште, трка е. А нема нигде да кажем поставени такви уреди. Господине Узелац, ви благодарам за овој разговор. Ја на вас благодарам. Да, Мирко Узелац, гостен во Вестите на 24, председател на Националната асоциација на пронаоѓачи во Македонија.